Деновиве во просториите на Општина Чишиново Облешево се одржа презентација на Друштвото за управување со пакување и отпад од пакување «Екопак Хит од Кочани». Како што информираат од Општина Чишиново Облешево, презентацијата била од едукативен карактер и главна цел била да се едуцираат жителите на Општина Чишиново Облешево како да ја заштитат и да се грижат за човековата околина и да бидат директни и активни учесници во процесот на рециклирање на амбалажата, која има повеќекратна вредност. Целта на Екопак Хит е да се развие долготрајна и цврста соработка со клиентите, а така и да се намали негативното влијание на отпадот врз животната средина.